Нинджа Желка во акција. Денеска со моето другарче Дејан ќе ви објасниме што треба, а што не треба да правите доколку бидете нападнати од некого со стап, шипка, бейсбол палка и така далје. Многу битна работа. При самиот удар, направи чар. При самиот удар, ако го не превземете ништо, нормално ќе ве повреди, така? Исто така, доколку пробате да избегате, да го избегнете стапот, доволно е он да пушти чекор напред и повторно стапот да ве стигне. Главната работа е влез. Никогаш не бегате од стап, ми го влагате. Идемо. Значи, влез. Влезот ви овозможува моќ. Зашто? Неговата сила веќе тука е слаба. Неговата сила е тука, овој дел. Овде е немоќен. Следно, неговите раце се зафатени, така? Он не може ништо друго да направи освен да го пушти стапот и да преземе некоја друга акција. Но вие тоа нема да го дозволите. Исто така, отпорот, уште назад, при влез, отпорот кој што го давам јас со моето тело е многу помоќен од неговиот бицепс и подлактица. Во тој момент, он е ваш. Зашто? Отворен е, тука, од оваа позиција. Имаш удар, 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 што сакаш, имаш, можеш очи да му ископаш, крајен случај, при два ти удари можеш да го земе стапот, да се избрзиш, е гау! И да го сакатиш ти. Се разбравме или не се разбравме?